До крајот на оваа година предвидуваш раст на економијата или проблеми? Па согласно со оние предвидувања на меѓународни финансиски институции, согласно на оние бројки, се очекува постоење на некаков умерен раст. Главната порака е дека Македонија мора да го смени економскиот модел. Неопходно е да изнаоѓаме нови решенија, да ги користиме позитивните практики од држави кои што биле успешни во трансформацијата на општеството. Стојат неколку столба како тоа се прави, треба да се искрира поволна деловна клима, деловна клима која што ќе значи институции и општество во кое што ќе имаме нулта толеранција за корупцијата, владеење на правото, меѓутоа исто така неопходна ни е соодветна индустриска политика, трансформации во сферата на земјоделието, креирање на сите пропратни институции кои што ќе придонесат во тоа и елиминирање на сите оние непотребни оптоварувања за водењето на бизнисот, заради тоа што прекумерната регулација намалува конкурентноста, влијае на креирање на ограничување на конкуренцијата и тоа влијае негативно на економијата и економскиот раст.